Почитувани, скандалот со 10-месечното бебе во градинката во Гевгелија, кое се здоби со тешки повреди и гребаници за време на дневниот престој во градинката, не добива соодветна разрешница. Но затоа пак власта е силна на зборови, па упатува обиди за замолчување на јавноста со опомена пред тужба. Политичката одговорност со СДСМ на власт стана мисловна именка, а нивните претставници немаат никакво чувство за морална одговорност. Имено, директорката, чиј мандат се случуваат неколку скандалозни инциденти, не чувствува вина за настаните. Напротив, обвинува за навреда и клевета и се заканува со тужби. Па затоа јавно ја прашувам директорката Елизабета Стефановска. Прво, што превзеде за да се надминат последиците од скандалот со 10-месечното бебе? И второ, дали се вистинити тврдењата дека пред одреден период истите одговорни негователки, кога таа е директорка, заборавиле заклучено дете во тоалетот? Воедно, сведоци сме дека извештајот кој го изнесе Министерство за труд и социјална политика на чело со Тренчевска е пристрасен и заштитнички кон сторителите на ова дело. Изговорот дека станувало збор за детска игра меѓу 10-месечно бебе со негови врсници е крајно навредувачки, пред се кон родителите на детето, но и пред јавноста. Наместо превземање на потребните чекори, институциите на чело со министерката Јованка Тренчевска и директорката Елизабета Стефановска се занимаваат со обид да го прикријат целиот случај кој предизвика огромен револт кај семејството на детето, но исто така предизвика револт и кај нашите сограѓани. Министерке Тренчевска, повторно јавно ве повикуваме да ја разрешите директорката Стефановска и да побарате одговорност од сите вклучени во овој случај. Нерасчистувањето на претходните настани во изминатиот период во оваа институција направија повторно да се случуваат нови немили настани. Благодарам.